Кога бев муама, си се саќав со Јончето, ми се викаше другаро Јонче. Па си одеме тамо во шумата, угоре. И се доме 4 години свршени. На четирте години дојдоме во Македонија. Па свадбата направиме тука во Крушевица, едно село се викаше. И убаво тога протераме на нашите години, знаете, ние кризно беше, сиромаштија, немеме. Сега невестите се прае убаво, сега се прае во бела руба и сетовите, а ние така, колку да поминиме по ријадо, Боже, сме невести. Што правеле невестите, како се облекувале? Невестите, ние кога бевме, беме во наша руба. Па ќе се напраеме, па тука ќе носеме ѓендарчина, па отпреде ќе ни фрлеја превец, го викеме. Е, сега не клаве така, сега знаете вие како е живото, живото поубав е. Тога беше посиромашно, беше покризно. Тога баш беше ослободувањето. 46-та ние дојдовме тука, а 48-ма нас ни беше свадбата. Тие ќе ни викеа нас да ојме, ко Боже, ко тоа да ти кажам, многу далеку беа гробиштата, па тамо беше црквата, на црквата се соберваше собор, ко на Ѓурѓевден што се нишеме. Е, сите ќе одеме тамо, ќе се собереме, па ќе игреме, ќе свиреја, некој со гајди, некој вака ќе си праеја, коло ќе се, онегваше насе ќе си пеја, ќе си игреја. Момчињата се фаќаа во орото? Момчината ни се фатвеа во орото, ти, ние, ама ние се срамеме тога. Да кара дома. Дома на караја, вели, тоа е срамота, вие уште сега момчината да имате со вас. Како ќе испаднете вие утре пред татко ви, пред мајките дома? Беше една другарка, се викаше Лена. Стана она, не ја давеа домашните, а она избега. Избега, стана нутрото, а виде во постелата, а нема. И ми дојде кај мене, вика: „Каде е Лена?“ Јас реков: „Лена не ја знам.“ „Е, како не ја знаеш Лена ти, кога ти цела промена извај на Лена, а зај се кај момчета, сега не ја знаеш?“ „Не ја знам.“ „Добро,“ ми вика мене братја, Иван се викаше. Ми вика: „Добро, не ја знаеш, а? Ќе те зајсам во корча.“ Јас му викам: „О, мора да имам таа среќа, да ме зајсиш во корча.“ Олкава муама со 16 години корча не сум видела, баре ќе се прошетам крз корча.